еден важен случај кој што е, да кажам, случајот висок профил, а тоа е случајот во кој што 21 невладина организација и политичка партија се по иницијатива на ДКСК проверувани за незаконско финансирање на кампања, изоставен од извештајот, а всушност зачудува зошто тоа изостанува. Мал е бројот на институции, односно само 29 институции имаат номинирано лице за прием на пријави од страна на укажувачи. Од друга страна пак, во 2016 година, ниту едно лице во Република Македонија нема поднесено пријава како укажувач, што во основа може да се заклучи дека практично граѓаните не се информирани за постоење на законот и за неговата имплементација. Од друга страна, нема каде да бидат упатени и каде тоа може да го сторат. Ние со цел да провериме дали ги има сите изберни именувани лица, ги следиме одлуки кои што се објавуваат во Службен весник на Република Македонија. И во квартал од октомври до декември 2016 година беа изберни 193 лица, за кои што имаше за 70% од нив имаше информации во регистарот. Меѓутоа, во периодот од јануари до март имаше нешто помал број на избрани менувалници, 81 лица. Меѓутоа, сега многу помалку лица беа во регистарот, односно само 6% од лицата беа во регистарот. Извештајот покажува дека ДКСК се справува со ниската корупција, односно корупцијата која што е поврзана со подметување, со мали мал интерес, мал приватен интерес. Додека случаи кои што сериозно ги подриваат институциите, сериозни средства на даношните обврзници се затаени, не се предмет на работа на ДКСК.